Колку мислиш дека ти треба и како планираш да го монетизираш производот, услугата, сервисот, технолошкото решение што си го создал? И тука се гледаат првите, нели, дупки во знаењето, односно во самоувереноста. Тоа кај инвеститорот, нели, не може да помине, доколку навистина сакаат да ги обезбедат парите кои што им се потребни. Така што правиме заеднички план како да го представиме и бизнис планот, и финансискиот дел, и проекциите, како ќе се монетизира, во кои све сфери ќе настапи, колкав е пазарот што ќе го обслужува, дали тоа ќе биде регионален или глобален пазар и колку реално процент од пазарот може да обслужи со таа прва инвестиција што ќе ја добие. Меѓутоа, во исто време, пак јас си терам на некој начин по свое и сакам да ги натерам да не станат толку зависни од инвестицијата, туку во моментот кога имаш и поограничени ресурси, како во традиционалниот сектор, некако и попаметно ги користиш, пооптимизирано. Не велам не за финансирањето, апсолутно сум голем поддржувач, но велам, ајде да не станеме, нели, зависни.